Црвени крст Македоније сакупио је 2,5 милиона евра, али већи део новца још није распорађен јер чекају на одлуку здравствених власти. У међувремену повређени, осим са здравственим последицама трагедије, суочени су са трошковима лечења које тешко подносе. Знаете ли дека у моментов ние немаме здравствени власти? Дека ние немаме министер за здравство? А знаете зашто уште чекаме и немаме веднаш по разрешувањето на Арбен Таравари министер за здравство? Затоа што чекаме во Влен да се договорат кој ќе им биде министер. Затоа што чекаме Христијан Мицковски да го одобри тој министер кој што ќе го предложи Влен, пошто тоа било резултат на коалициски договор. Заради тоа немаме персонал у болницата у Кочани, затоа што нема министер за здравство. Во моментот, заради гола политика, Република Македонија нема министер за здравство. Слушнавте сега кај се парите од Црвен крст. Не можат да се распределат затоа што немаме министер за здравство. Е, у ваква држава живееме. Све у болницата од помагала е донација. Премиере Христијан, на кого помогнавте по трагедијата у Кочани?